Периодом започнува масовната вакцинација во нашата држава. Вакцината е единствениот лек со кој можеме да ја победиме пандемијата. Во Куманово е отворен вакцинален пункт, согласно сите законски процедури и протоколи. Пунктот се наоѓа во централната зграда на здравствен дом, така наречен уред, и работи во две смени од 7 до 19 часот. Вакцинацијата се одвива според предвидениот план и динамика, а се врши исклучиво со закажан термин од матичен лекар на секои 10 минути. Во првата фаза се опфатени граѓани постари од 77 години. Сите граѓани треба да се пријават кај своите матични лекари или на сајтот vakcinacija.mk. Предвиден за пријавување, при што ќе се направи распоред за спроведување на вакцинацијата. Ова е голем предизвик со кој се соочува светот и затоа треба да дадеме доверба на медицината и на вакцините, се со цел животот полека да се врати во нормала. Како здравствено лице, кое секојдневно се соочува со пациенти и ги согледува последиците од овој тежок и непредвидлив вирус, ве повикувам да се заштитите и да престапите со доверба кон вакцинацијата која се спроведува и која следниот месец ќе стане уште помасовна за нашите граѓани. Не плашете се од стравот, вакцинирајте се.